Кумановски од градоначалник Максим Димитриевски влезе во судница на првото рочиште бидејќи не издал дозволи за градење за висококатници во Куманово. Рочиштето против Димитриевски беше одложено бидејќи одбраната побара време за новите докази кои Кумановското обвинителство ги предложи пред судот. Димитриевски обвинува дека се работи за монтиран случај и тврди дека постои стручно мислење од експерти кој обвинителот не го зел предвид. Оставам на институциите да се произнесат по оваа обвинение, кое што во цело се монтирано, има една единствена цел, а тоа е да ме делегитимира во јавноста и да ме прикаже во друго светло. Еден од собствениците на двете градежни фирми кои го тужат Димитриевски, го обвини градоначалникот дека сака да се прикажува како вечна жртва и не ги почитувал судските одлуки и оние на Министерството за транспорт и врски. Деталниот урбанистички план е донесен во декември 2021 на негов предлог од истиот совет што е сега. Откако дознава дека ние сме тие кои треба имаме градежни парцели во истиот опфат, тогаш почнуваат и проблемите и обструкциите. Со сека мати може 2 милиони евра ќе фати штетата. И тоа ќе го платат граѓаните, на жалост. Кумановските фирми тврдат дека претрпеле штета од 55.000 евра, бидејќи градоначалникот не им издал решение за наплата на комунали за објектот. Го обвинуваат дека не го почитувал законот за градење и одлуките на Уставниот суд. Следното рочиште е закажано за 30 април.